Гласањето за извештајот за Македонија во Европскиот парламент потврди непријатни констатации за нашите безалтернативни политички елити, кои влезот во ЕУ го гледаат како единствено решение. Прво, кршењето на основните човекови права и ксенофобична политика против Македонците е длабоко навлезена во Европскиот парламент, а бришењето на македонскиот јазик од извештајот е доказ за ксенофобичната политика. Второ, и втор заклучок е дека целокупната политика на ЕУ безалтернативност, водена од водечкиот македонски политички естаблишмент, тоа е една тешка стратешка грешка и секојдневно доживува дебакл на сите страни. Тоа се манифестира преку нови бугарски уцени и понижувања или пак понижување од страна на Европскиот парламент. Сегашната политичка траекторија, наметната под условите содржани во Преспанскиот и Бугарскиот договор, неминовно носи кон правно самоуништување на Македонците.